Добар ден! Ова е празнично издание на Дневникот на телевизија О2. Нова зграда за геријатрија, најави директор на Обшта болница Охрид Любен Арнаудов. Денеска по повод Великден, великденски ручек за штитениците во геријатриското оделение. Продолжува традицијата во Велмеј на носење 33 крстови по повод Воскресението Христово. Министерот за финансии Зоран Ставрески вети нови вработувања во Охрид, а со новите странски инвестиции во југозападниот дел на Македонија ќе се отворат нови работни места, на повидок индустријски бум во југозападна Македонија. Какви филмови се прикажувале во старото Охридско кино Охридско езеро? Во рамки на 8-миот филмски маратон во Чешка ќе бидат прикажани 12 македонски филмови. Во Дневников избор од вестите од светот и спортот. Гледајте не! Ке се проширува гериатриското оделение во Охрид. Со нови странски инвестиции во југозападниот дел на Македонија до нови вработувања. Хилари Клинтон, кандидат за председателските избори во САД во 2016 година. Ќе се проширува гериатриското оделение при Обшта болница Охрид. Ова го најави директорот на оваа здравствена установа, доктор Любен Арнаудов. Арнаудов потенцираше дека станува збор за покрупен проект кој ќе се реализира со помош на владата на Република Македонија со собствени средства и преку донации. Ке се гради нова зграда за гериатриското оделение во Охрид. Ова го најави директорот на јавна здравствена установа Обшта болница Охрид доктор Любен Арнаудов, кој посочи дека станува збор за проширување на гериатриското оделение со што би се зголемил капацитетот за отприлика од 80 до 100 кревети. Сите наши анализи кажуваат да на Охрид му е неопходно проширување на ова оделение. Побарувачката е многу зголемена, новиот начин на живење си го бара своето. Така да ние сме должни благовремено тие работи да ги спремиме и да ги реализираме. Директорот на Обшта болница нагласи дека станува збор за еден покрупен проект, но тие се решени истиот да го спроведат во целост. Ќе одиме комбинирано со наши средства, со донаци, со помош на владата, на министерството. Е покрупен проект, така да може и малце повеќе време ќе ни земи, али ние сме решени да го спроведиме. Арнаудов потенцираше дека со оваа инвестиција во голема мера ќе се реши долгогодишниот проблем кој го имаат со постоечкиот капацитет, кој не ги задоволува потребите, бидејќи во истиот се сместуваат и стари лица од околните градови. Членовите на Охридското социјално друштво Свети Наум од австралискиот град Мелбурн, денеска заштитениците на Оделението за гериатрија во Обшта болница во Охрид, организираа традиционален великденски ручек. Тие најавија дека традиционалната помош за лицата во Оделението за гериатрија при Охридскиот медицински центар ќе продолжи во иднина. По повод големиот празник на Христовото Воскресение Великден за 50-тина највозрасни пациенти во Охридската болница, членовите на Охридското социјално друштво Свети Наум од австралискиот град Мелбурн донираа заштитениците на Оделението за гериатрија во Обштата болница во Охрид и организираа традиционален великденски ручек. Лазар Стојчевски, главен медицински техничар при гериатриското оделение, истакнува дека членовите на Сдруженијето и претходно во повеќе наврати донирале за ова оделение. Така да го одбележиме и денот за старите лица тука да го почувствуваат и празникот Вознесение Христово од нивна страна како голема благодарност. Директорот на јавна здравствена установа Обшта болница Охрид Любен Арнаудов нагласи дека Друштвото Свети Наум овој ручек го организира традиционално, при што додаде дека од Друштвото во повеќе наврати имаат донирано за гериатриското оделение. Последната донација беше за антидекубитални душеци. Тие се душеци кои кај старите луѓе се користат, а овие стари кои се непокретни, да не се јавува декубитуси. И една донација на веш, на чаршафи, јастучници, исто донира и донесува робота од Кина, така да ние се многу благодарни. Македонските иселеници во Мелбурн и досега организираа и реализираа слични донаторски активности како што беше Божитниот ручек за штитениците во гериатрија во Охрид. Оттаму најавија дека традиционалната помош за лицата во Оделението за гериатрија, што се реализира преку несебична поддршка и помош на поединци, главно иселеници од Охридскиот крај во Австралија, ќе продолжи и во иднина. Традиционално во Велмеј денес се носат 33 крстови кои се символ на 33-те години кои ги имал Исус Христос кога воскреснал.
Овој празник жителите традиционално го празнуваат кога постои и самото село и се надеваат дека оваа традиција ќе ја негуваат индивните поколенија. Секое село во Дебрца си има свој обичај. На денешен ден крстови се носат и во Лешани и Ботун, а во останатите села поголем дел носат на Ѓурѓовден, а дел и на Атанасовден. Денеска во селото Вилмеј се носат крстови по повод најголемиот христијански празник Великден. Од рано изутрина се станува и се украсуваат крстовите, традиционално со разнобојни шамии и крпи, а на врвот се става босилек или оргован. Жителите велат дека традицијата постои од кога постои и селото. Тие додаваат дека од кога знаат за себе на овој ден се носат крстови во Вилмеј. Колку крстови се носат и какво е нивното значење, за одва кажува Димче Андрески, организатор и член на црковниот одбор во црквата Свети Никола. Денеска носиме 33 крстови, бидејќи Исус Христос кој воскреснал имал 33 година, се 33 години за секој крст по една година. Почнуваме сабајлето со ружање на крстите, па од црквата Свети Никола, кај што се гробовите, ги посетуваме сите манастири и икони низ територијата на Велмеј. На крај крстовите повторно се враќаат во црквата Свети Никола, а на сите места каде што се поминува се пее молитвата за Исус Христос, за дар, берикет, за слава на Бога. За време на комунизмот луѓето биле казнувани, малтретирани, тепани за да не го слават овој празник. Меѓутоа во Дебрца сме ја задржале традицијата до денес. Гордо ја почитуваме и ја пренесуваме од колено на колено, вели Миле Костиски, член на црковниот одбор во црквата Свети Никола. Во секој село се има посебна своја традиција. Ние сме го одбрале овој ден како еден од најголем празник во христијанството и традиционално значи се поминува на маршрута од околу 15 километри. Се поминува цело поле на атарот на село Велмеј и додека врват крстите каде што поминуваат се пее молитва за да се даде дар, береке, да се стори ефтинија, да се ранат сираците, сиромаси, вдовици. Значи тоа е една благословена молитва со која што се моли Господ да се даде дар и берекет и да има за цел народ христијански да има леп. Заинтересираноста на младите за овој обичај е голема. Се надеваме заедно со останатиот дел од одборот дека оваа традиција ќе успееме што подолго да ја одржиме и да ја пренесеме на нашите поколенија, додава Костески. Поранешниот американски државен секретар Хилари Клинтон официјално ја објави кандидатурата за председателските избори во 2016 година. На обичните американци им треба шампион. Сакам да бидам таков шампион, нагласи Клинтон во 2-минутната видеопорака. Хилари Клинтон со тоа најави свој втор обид да влезе во Белата куќа. Ако биде избрана, ќе биде прва жена председател на САД. Исламската држава објави нова видеоснимка во која предупредува дека нема безбедност за ниеден американец на светот и тврди дека САД ќе горат во уште еден напад сличен на оној од 11. септември 2001 година. Во најновото видео насловено ќе ја запалиме Америка, милитантите се осврнуваат на нивните злосторства направени во минатото. Хилари Клинтон се кандидира за председателските избори во САД во 2016 година. Соопшти незин советник, со ова беше ставен крај на тековните две години шпекулации, пишува да New York Times. Американски медиуми најавуваат дека Хилари во кампањата има намера да се фокусира на мали собири и незиниот тим настојува да ја донесе во директен контакт со гласачите во американските држави и да се избегнат големи собири. Целта е во центарот на кампањата да бидат гласачите, а не самата таа. Веста дојде од Џон Подеста, председателот на кампањата на Клинтон, во писмо до донатори и други нејзини поддржувачи. Малку подоцна поранешниот државен секретар и прва дама на САД Хилари Клинтон ја објавија одлуката да се кандидира за номинација на демократите за председателски избори во 2016 година во видео на интернет. Се очекува веќе деновиве Клинтон да ја започне кампањата во државите во кои прво ќе се гласа до година, а и ова е Нью Хемпшир. Обама ја поддржа Хилари Клинтон во трката за Белата куќа и е уверен дека ќе стане одличен председател. Незината кампања за предстојните избори кои ќе се одржат во ноември 2016 година ќе биде фокусирана на борбата против економската нееднаквост, како и незината желба да стане прва жена на чело на САД и да влезе во историјата, велат незините советници.
Видеото наречено «Ке ја запалиме Америка» ги повикува следбениците на Исламска држава да ги нападнат САД на незина територија, тврдејќи дека чувството на безбедност на незините граѓани е Фата Моргана, пишува Daily Mail. Во видеото се представени некои од најкрвавите злосторства на милитантите, како обезглавувањето на новинарот Джеймс Фоли, неколку масовни декапитации и стравичното спалување на Муат Ал-Касабех. Со милоста на Аллах, денес муджахедините се многу посилни и имаат повеќе средства од ошто предходно. Поради тоа се во можност да ги спасат Соединетите Американски држави, се вели во видеото. Во видеото се прикажани и ударите на авионите во Светскиот трговски центар во септември 2001 година. Свој удел во снимката има и Амеди Кулибали, кој во јануари уби 4 цивили и полицајка во Париз. Ова видео не е прво со кое групацијата Исламска држава им се заканува на САД. Во јануари милитантите се закануваа дека ќе го обезглават председателот Барак Обама и ќе ја претворат земјата во муслиманска покрајина. Предусов за квалитетен живот во Охрид е инвестицијата во отворање нови работни места, истакна министерот за финансии Зоран Ставрески. При последната посета на Охрид, министерот изјави дека продолжуваат со заложбите охриѓани да добијат нови вработувања со отворањето на фабрики во трговско-индустријската развојна зона. До сега во ОДВ Електрик веќе се вработени 50 луѓе, а во текот на летово планирани се уште толку вработувања, рече Ставрески. Во Охрид покрај инвестициите во инфраструктурата потребни се инвестиции за отворање нови работни места, потенцираше министерот за финансии Зоран Ставрески. Изградбата на ОДВ Електрик е од огромна важност за градот, а вложувањата во заживувањето на индустријата во Охрид е приоритет. Само на тој начин ќе му овозможиме на граѓаните основни услови за квалитетен живот, истакна Ставрески. Веќе се вработени првите 50 лица во ОДВ Електрик, германската фабрика, која што во јули ќе почне со изградба на фабриката во зоната, Охрид Струга, значи. Се очекува изградбата на погонот во трговско-индустријската развојна зона да се финализира до крајот на 2016 година. Со отварањето на нови фабрики се овозможува граѓаните да можат да се вработат и да останат во Охрид, рече министерот за финансии. Тој додаде дека и плановите со германската фирма Костал напредуваат така како што е предвидено. А некаде до септември оваа година веќе ни најавија уште 50 вработувања. Истовремено имавме средби, Виктор Мизо имаше минатата недела средба со раководството на Костал и тие очекуваме во летниот период, некаде на почетокот на летово, да почнат со реконструкција на една хала во која што ќе ги сместат машините и ќе почнат со работа, така да и тука ќе има отварање на нови работни места. И понатаму продолжуваме со проекти и инвестиции во Охрид. Во наредните неколку години предвидени се повеќе инфраструктурни и градежни зафати, но и отворање на нови фабрики со што ќе овозможиме вработување на граѓаните, истакна Ставрески. Новите странски инвестиции во југозападниот дел на Македонија ќе донесат 3000 нови работни места. По 1000 вработувања се планирани во Кичевската КСС, 1000 во ОДВ Електрик, како и 1000 нови работни места во Костал во Технолошко-индустријската зона во Струга. Близината на Охридскиот регион, автопатот Кичев-Охрид, како и пристаништето во Драч, се само уште еден показател на економската исплатливост и одличните услови за работа. Новите странски инвестиции полека почнуваат со работа со своите производствени линии во Струшко-Охридскиот регион. ОДВ Електрик веќе почна со изградба на новата фабрика во Струга. Во оваа фабрика се планираат вработување околу 1000 лица, од кои бенефит ќе имаат општините Охрид, Струга, Вевчани и Дебарца. Друштво на оваа фабрика во иднина ќе и прави и фабриката Костал. Во југозападниот дел на Македонија со изградбата на фабриката за автомобилски компоненти во Кичево, која треба да започне идниот месец, ОДВ Електрик и Костал во Струга ќе бидат отворени 3000 нови работни места. Дополнително со изградбата на автопатската делница Кичево-Охрид, овој регион економски ќе заживее. И за општина Вевчани, овие вработувања ќе донесат поголем економски развој. Таму веќе е во план реконструкција и подобрување на патната инфраструктура. Онда припремаме за обиколницата, која проектот треба да биде готов во мај и до крајот на годинава да се заврши. Тоа е долната за обиколница на Вевчани, од фабриката Алул до Вевчанка до здравствениот дом. Тоа е инвестиција некаде околу 250.000 евра. Економските експерти велат дека ова ќе представува финансиска инекција за стопанството во југозападниот дел од нашата земја. Најавените 1000 вработувања кои треба да се случат во новата фабрика
значат голем импут во пазарното, во на пазарот на потрошувачка, затоа што за 1000 вработувања се пресметуваат и исплатуваат 1000 плати, кои што ќе представуваат финансиска инекција токму во стопанството, кои што ќе го придвижат и онака малку забавениот пазар во овај момент. Новиот автопат, близината на Охридскиот аеродром, но и близината на пристаништето во Драч, Албанија, се само показател дека овие фабрики во овој дел од Македонија ќе имаат повеќе од одлични услови за развој на економијата. Со отварањето на произносените линии се очекува да заживеат и малите и средни предпријатија, кои индиректно би се вклучиле во соработката со овие светски гиганти. За време на прославата за Великден во Каламата, Грција, загинаа две лица, а две се повредени. На две одделни прослави со традиционално направен своерачен огномет, прославата за најголемиот верски празник Великден заврши трагично, каде настрадаа две лица на возраст од 23 и 26 години, а две лица на 25 годишна возраст завршија со сериозни повреди. Две жртви и двајца повредени во различни инциденти што вчера се одржаа во и близу Каламата во Грција, за време на прославата на Великден. Еден 25-годишен маж е тешко повреден при експлозија на своирачно направен огномет за време на вчерашната прослава на Великден во Каламата. Мажот бил однесен во болница, каде му биле ампутирани двете раце, а во експлозијата го загубил и видот. За време на експлозијата до него било уште едно 25-годишно лице, кое е полесно повредено. Неколку часа предходно, две лица загинале од електричен удар откако нивните огнометни ракети удриле во кабли за струја. Двете лица на возраст од 23 и 26 години држеле кабел кој бил закачен за ракетите. Овој инцидент се случил во близина на Каламата. Прославувањето на Великден со рачно изработен огномет во Грција е традиција која е стара 125 години. Музички, но содржински, пред се американски, италијански, руски и француски филмови се прикажувале во старото Охридско кино Охридско езеро. Нада Бабачева, внука на собственикот на киното, вели дека меѓу филмовите кои предизвикале голем интерес бил филмот «Бели Јорговани». Таа додава дека филмовите пред да се прикажуваат биле рекламирани, а истите биле прикажувани еднаш до два пати во денот, со тоа што во неделите имало и по три проекции. Првиот прикажан филм во старото Охридско кино Охридско езеро бил филмот во кој главна улога имал Чарли Чаплин. Нада Бабачева, внука на собственикот на киното, која своевремено продавала и карти во киното, вели дека на почетокот на луѓето им било чудно да одат на кино, но постепено кажувајќи еден на друг што како гледале во киното, посетеноста растела. Имавме многу филмови и истите ги рекламиравме на платно пред нивното прикажување, додава Бабачева. Имавме кај Чунарон, не баш тука во близина кај Чунарон и долу кај Плоштадон, направени вака едни големи како кути и внатре слики од филмот, направен, имаше, ке кладеа части на филмот, и голема реклама ке имаше од филмот. Брошурите ние ги печатевме и на нив пишуваше «Кино Охридско езеро ви прикажува». Стоеше името на филмот, времето на прикажување, кратката содржина од филмот. Истите ги делевме на луѓето. Имаше многу интересни филмови, вели Бабачева. Имаше еден филм «Бели Јоргован». Тој филм беше многу убав со Дженет Макдонал и Енди, Джек Енди. Тие двајца. Филмот беше појкето музички, али таков филм, убав, раскошен, не постојат. Некој доаѓа и по два пати да го гледаат филмот. Си прикажува американски, италијански и француски филмови, од кои повеќето беа музички, но содржински. Бабачева додава дека голем интерес предизвикувале прикажувањето на повеќе филмови со Ширли Темпл, Елизабет Тейлор, Дина Дербен со филмовите «Прва љубов», «Три сестри» и «Таа исто», како и со Грета Гарбо, Бети Дейвис. Интересни биле за гледање и руските филмови «Ана Каренина», «Доктор Живаго» и «Пастир Костија». Дневно биле прикажувани по еден филм, а кога имало голем интерес и по два пати. Во неделите секогаш имало по три проекции, едната во 14, во 18 и во 20 часот. По окупацијата од Бугарија се прикажувале претежно воени филмови, пред се руски и германски, додава Бабачева.
Чешкиот град Сетин, де новиве е центар на македонската култура. Во рамки на 8-миот филмски маратон ќе бидат прикажани 12 македонски филмови. Најголем дел од филмовите премиерно ќе бидат представени пред чешката публика, додека филмот «Медена ноќ» на македонскиот режисер, сценарист и професор Иво Трајков се најавува како ексклузива. Македонскиот амбасадор во Чешка, Паскал Стојчевски, кој го отвори филмскиот фестивал, ја нагласи долгогодишната филмска традиција во Македонија, која датира уште од времето на браќата Манаке, кои во Битола во 1905 година го снимија првиот филм на територијата на поранешната Отоманска империја, изразувајќи надеж дека Македонија во наредните денови преку визуелните сетила ќе биде поблиску представена до чешките граѓани. Во рамките на фестивалот, кој годинава има наслов «Виват Македонија», ќе бидат прикажани драмата «Децата на сонцето» на Антонио Митрикески, адаптација на театарската представа на Дејан Дуковски «Балканот не е мртов», «Соба со пијано» на Игор Иванов Изи, «Панкот не е мртов» на Владимир Блажевски, «Како убив светец» на Теона Стругар Митевска, како и мозаикот од кратки приказни на 10 режисери од македонската метропола Скопје Ремикс. Меѓу филмовите, од кои најголем дел имаат премиера пред чешката публика, се и најдолгиот пат од 1977 година на доаѓенот на македонскиот филм «Бранко Гапо», «Збогум на 20-тиот век» на Дарко Митревски и «Преку езерото» на Антонио Митрикески. Како ексклузивите се најавува «Медена ноќ», најновиот филм на Иво Трајков, македонски режисер, сценарист и професор на ФАМО, кој живее во Чешка и кој со својата сопруга Вериза Недеска ќе бидат почесни гости на фестивалот. Алпинизмот е спортска дејност која што се одвива на стрмни и високи карпи и представува дел од поширокото семејство на планинарски спортови. Антонио Додевски од алпинистичкиот клуб Патагонија истакнува дека за алпинизмот потребно е многу напор, вложување, енергија, но и пари. Додевски потенцира дека нема голем интерес кај приватниот сектор за финансирање во овој спорт и додава дека засега сепак успешно и во континуитет ги реализираат предвидените активности. Алпинизмот и планинарењето како спорт и како рекреација значат многу напор, вложување, енергија, но и пари. Антонио Додевски од алпинистичкиот клуб Патагонија истакнува дека искачувањето на највисоките планински врвови е доживување, но посочува дека во алпинизмот како спорт се вложува многу малку. Додевски потенцира дека потрагата по финансиски средства одзема многу време и енергија и нагласува дека истите не се доволни за да се направат некои посериозни потфати. Од друга страна, интерес кај приватниот сектор не гледам и не може да има толку голем, бидејќи, знаете, алпинизмот не е фудбал. Алпинизмот не може да донесе соодветен поврат на инвестираните средства во форма на реклама, бидејќи не може да се следи во живо активноста. Од алпинистичкиот клуб Патагонија напоменуваат дека и покрај проблемите со финансиите, сепак своите активности ги остваруваат нормално и тековно како би ја одржувале формата. Се држиме до на основна годишна програма, да ги имаме, значи, барем македонските локалитети да задолжително да ги посетиме, да качуваме редовно, нашите редовни тренажни активности да течат континуирано. Важно е да го одржуваме клубот, да одржуваме континуитет и нормално да одржуваме формата за да би можеле во иднина која ќе се појава минимум можности да направиме и некој скок. Алпинизмот е спортска дејност која што се одвива на стрмни и високи карпи и представува дел од поширокото семејство на планинарски спортови. За оние кои сериозно и активно се занимаваат со овој спорт, значи живот, ентузијазам и мотив повеќе да се освои она за што само може да мечтаат најголемите авантуристи. Нема промена на првата позиција на АТП листата, односно рекет од број 1 Новак Џокович, ја зголеми предноста пред второ рангираниот Рожер Федерер и сега разликата помеѓу нив изнесува 4310 поени. Џокович стигна до бројката од 142 недели поминати на врвот на АТП листата, со што го надмина шпанецот Рафаел Надал на вечната листа, кој има останато на врвот 141 недела. Во 29-те надпревари од најелитното кошаркарско надпреварување НБА Лигата, каде Расел Везбрук повторно блескаше, а притоа постави нов личен рекорд на постигнати поени во еден надпревар. Најдобриот српски тенисер, односно светскиот рекет број 1 Новак Џокович, го мина Рафаел Надал по бројот на поминати недели на врвот на АТП листата.
Новак на последното рангирање е убедливо најдобар со вкупно 13205 поени, 4310 бодови повеќе од второ рангираниот Рожер Федерер, со што дојде до бројката од 142 седмици поминати на првата позиција и се искачи на 6-то место на вечната листа. Джокович зад себе го остави шпанецот Рафаел Надал со 141 недела поминати на врвот на АТП листата и сега ќе го брка Джон Мекинро, кој своевремено има поминато 170 недели како прв. Првата позиција на вечната листа е во собственост на 33-годишниот швајцарски виртуоз на тенисот Федерер, кој на врвот на АТП листата има останато дури 302 недели. Второто место го држи Пит Сампрас со 286 недели. Трет е Иван Лендел со 270 недели, а четврти е Джим Конорс со 268 недели поминати на врвот. Изминатата ног во најсилната светска кошаркарска лига NBA се одиграа 9 надпревари. Атланта загуби на гостувањето кај Вашингтон со 108-99, а домакинот стигна до историска победа, знаејќи дека уште од 1979-та немаат освоено толкав број на победи. Предводникот до 45-та сезонска победа на Вашингтон беше Джон Вол со 24 постигнати поени, 4 скока и 9 асистенци. Македонскиот интернационалец на паркетот помина нешто повеќе од 18 минути, а за тоа време реализираше 8 поени, 7 скока и 1 асистенција. Најефикасен во тимот на јастребите беше Майк Скот со 19 постигнати поени. Расел Вестбрук имаше одличен настав во синокешното гостување кај Индиана, каде постигна нов личен рекорд на реализирани поени во еден надпревар, но и тоа не беше доволно за неговиот тим да ја запише 44-та сезонска победа. Вестбрук на надпреварот постигна 54 поени, повеќе од половина поени кои ги постигна неговиот тим, а додаде и 9 скока и 8 асистенци. Најефикасен во тимот на Индиана беше CJ Miles со 30 реализирани поени, 10 скока и 3 асистенци, додека Джордж Хил и Рој Хиберт уфрлија по 19, односно 17 поени. Надпреварот заврши со резултат од 116-104. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати: Милвоки Бруклин 96-73, Бостон Кливленд 117-78, Детройт Шарлот 116-77, Денвер Сакраменто 122-111, Хјустон Нью Орлеанс 127-114, Сан Антонио Феникс 107-91 и Лос Анджелес Лейкерс Далас 106-120. Неделава започна со променливо облачно и посвежо време со повремени локални врнежи од дожд. Метеоролозите најавуваат умерен северен ветер кој повремено ќе се засилува особено во вторник и среда. На одва следува метео. Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот на О2 телевизија. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.